civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Popis треба да има, секако во услови или кога ќе се создадат услови за да се организира попис, само и само по европски стандарди. Повиците за бойкот на пописот се најантимакедонски чин во овој момент, многу поголем и поантимакедонски чин од оној од повикот за бойкот на референдумот пред неколку години. Ако со тој бойкот пред неколку години му се помогна на Груевски, сега е прашање со повикот за овој бойкот на кој дел од мафијата во земјава треба да му се помогне. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.